По 20 дена почна остранувањето на барикадите поставени од етничките Срби на северот на Косово. Прво беше остраната барикадата која беше поставена на 2 километри од граничниот премин Мердаре, а сега и останатите. Атмосферата и расположението кај албанците и Србите во Косово различна. Вчера барикадат јан пенге се издопопле. Барикадат да одешт му хијек, аз нук одешт му читеч, по и кан чит вет, да ти хијекон вет. А то јан пенге се еле поплет вет, еле јуна. Унен нук ди дери кур да ме талеру баштијан даркомтаре то сене негативе ќе би бон Србија. Тоа е грешка што се тиче нашег врха, мислам дека е тоа лош потез. Ми сме ту, ево. Ја и моју. Све може да се повуче, али ми сме ту. Не дамо Србију. Не дамо Косово и Метохија. Иако барикадите се острануваат, сепак тензијата е уште висока, вели представникот на Европската Унија за диалогот помеѓу Белград и Приштина Мирослав Лајчак. Тој им порача на лидерите на двете страни да работат на релаксирање на односите. Нивото на недоверба помеѓу двете страни е повисоко од кога било досега. Тензиите се се уште високи, но важно е лидерите на Белград и Приштина да почнат да создаваат атмосфера погодна за продуктивни разговори за нормализација на односите. Одлуката да се остранат барикадите ја поздрави високиот представник на Европската Унија за надворешна политика и безбедност Жозе Борел, кој рече дека ова е добар чекор кон деескалација на односите помеѓу Белград и Приштина. Барикадите на северот беа поставени на 10 декември како спротивставување на апсењето на поранешниот припадник на косовската полиција Дејан Пантич, кој наводно учествувал во организирањето на нападот на канцелариите на Централната изборна комисија во Северна Митровица, но изубим поток.